Академскиот вајар Николас Милков од Штип повторно има престижна можност за презентација на своите дела. Во Сплит под насловот «Поглед кон небо» денеска е отворена негова изложба. На Смилков ова му е втора изложба во Сплит, а во Хрватска тој има излагано во повеќе градови, со што се потврдуваат неговите интернационални вредности. Смилков е редовен професор на Ликовната академија во Штип и зад него стои респектабилен вајарски опус.